Како што соопштија вчера од Министерството за образование во координација со Министерството за животна средина и просторно планирање и Министерството за здравство, второто полугодие од учебната година ќе започне во среда на 23 јануари. Ова важи за сите основни и средни училишта во државата. А причината е континуираното зголемување на загадување на воздухот на територија на цела држава. Кочанските основни и средни училишта ќе работат редовно и денеска и утрено без ученици, а со редовната настава ќе започнат во среда. Вчерашните мерења на загаденоста на воздухот покажаа три пати поголемо присуство на PM честички или 136 на метар кубен воздух. Дотогаш, како што се сообштуваат од владата на Република Македонија, ќе се преземаат сеопфатни мерки за заштита од аерозагадувањето во најзагадените градови во државата, пред се во Скопје.